Во сериозен инцидент на проширената седница на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН синоќа во Штип, две лица се повредени. Причина за инцидентот е незадоволството на голем дел од членовите на партијата од работата на актуелниот координатор Зоран Алексов. Првично самиот бил изненаден што во комитетот синоќа дошле околу 200 членови на партијата. Назначувањето на блиски луѓе до него во управните одбори на здравствените институции биле главна причина за незадоволството. Откако штипскиот хирург Ѓорги Денков на седницата ги фрлил на маса двете тужби, со која Алексов треба да плати околу 3,9 милиони денари обештетување, од кои дури 3,8 милиони денари на Телекомот за интернет услуги кои неговата фирма ги должи, како и обвинителниот акт против него за фалсификување на лиценца, работите тргнале во погрешна насока. Дошло до обвинување на двете групи, при што почнало скандирање оставка. Настанала турканица во која две лица се повредени, биле пренесени во болница, од каде по третманот се пуштени дома. Алексов негира дека имало инцидент, ниту пак сака да поднесе оставка, иако уште од неговото назначување голем дел од членството е против неговото раководење. Она што вие го кажувате инцидент е нешто што ја не би го нарекол така, тоа е нормална реакција во случај кога треба се зачува редот и мирот. Иако Алексот тврди дека обезбедувањето е од партиските редови на ДПМН, очевидци тврдат дека приватното обезбедување на него близок соработник се грижело за неговата безбедност. Според информациите, третина од членовите на натесното раководство се против Алексов, третина му се верни, а третина балансираат во зависност од ситуацијата. Најважно е што по расчистувањето со насилничките елементи во партијата, ВМРО ДПМН повторно влегува во криза.